Лажица мед за почеток на денот е рецептот за добро здравје дури во длабока старост. Но дури пристигне на тезгите на пазарите, неговото производство и не е баш лесно. Пчеларите во Штип велат дека пред се е неопходно да има добра паша за пчелите, кои се највредните инсекти во светот. И оваа година тие се надеваат на добра заработка. Имаме пчели 180 на број. Зето и сино или флуко мој. Ден денеска ги одувам у Аргилис. Се зависи од времето. Ако до времето може да излезе 20-30. Ние преди 5-6 години 3 пати вртиме у мај, у август и у септембар. Тоа доста добро мед изведеме. А ваа година ништо, мораме да ги ранеме. Колку е здрав медо за користење? Тоа нема цена. Не е само медо. И прополисо, и се. Дали го и вие користите медо? Да. Да, обавезно. Секој ден по едно лажишко, секој сабали користиме. Се поретко се среќава младите кои се занимаваат со оваа гранка, велат пчеларите, па децидни остануваат дека е неопходно и тие да се занимаваат. Најчисто инсект нема толку свето, не постоje. Он дава 5-6 производи од пчелата. Ние на животно или инсект, се има. Се е полезно, и прополиса, и матиче, и сите работи, и медо, и се. Пчелниот убод е многу добар, многу квалитетен. Тоа текува тие почета, еве ја и на око да му апат не потечувам, оти не сме уапала. Случувало се и по 10 пчели да му апат. Они се многу паметни, они секој вика пчелата напаѓа. Не е точно. Еве голо отиде по пчелата ништо, само мирис да немаш. Тие спреове ки има, никош не е изумрел, дали помалку или повечко, али младите повечко сакат мед да изваде. Е, тука е проблемот. Младите сакат готова пара. Седе у кафичо и само да падне некој да му дава. И се жале. И се жале, нема воопа. Иде работа. И само кукат, скапо е скапо. Земи да работиш, да видиш како е. Значи и патлиџан или пиперка да посадиш има обавез. Инаку со конзумирањето на мед се губи вишокот на килограми, се намалува нивото на холестеролот, се чисти кожата, се зајакнува срцето, како и се подобрува меморијата и сонот на граѓаните.